Во ликовниот салон синоќа се отвори меѓународната изложба „Мост“. Пред велешани беа изложени вкупно 52 уметнички дела во минијатура на 26 автори од Турција и исто толку од Македонија. Организаторот на оваа втора по ред меѓународна изложба вели дека учесниците се академци од турските и македонските универзитети, а вклучени биле и дела на слободни уметници. На некој начин се обидуваме да направиме една ретроспектива на она што е модерно во академските кругови во Република Турција и во Македонија, со предвид дека 90% од авторите се професори на ликовни академии и архитектонски факултети. А селекцијата иначе ја направи професорот од Факултетот за ликовни уметности Фехим Хусковиќ, иначе предговорот го напишав јас, значи доктор Џемил Вектовиќ, каде што ги изложив тие клучни поставки во однос на и ги детектираме клучните карактеристики на авторите кои ни се вечерва изложени. Сите овие 52 автори се модерни автори со примеси од постмодернизмот. За оваа изложба пак се бирани дела изработени во најразлични техники. Значи, имаме многу техники, имаме, значи, во однос имаме на сликарски композиции кои се во улје, во акрил, имаме бројни графички решенија кои се во комбинирани техники, имаме дури и реди-мејди со колаж. Значи, еден репертоар на уметнички техники кои се стандардни. Она што е многу битно, они сите на некој начин подигруваат со овие техники. На некој начин техниката често пати тематски ја поддржува самата нарација, самата приказна, самата тема во самите композиции. Ова е втора година по ред како се одржува една ваква изложба по покровителство на Министерството за култура. Изложбата ќе посети уште неколку македонски градови, а летово ќе биде отворена и во Република Турција.